15 милиони денари одвоени од Министерството за култура, според министерот Зоран Љутков, се доволни за објектот на театарот и библиотеката во Тетово. Но за целосно завршување на овој објект потребни се 1 милијарда денари. Не се делени мали пари за тој објект. Оваа година, видете, низ годините наназад се анексирани толку многу објекти во делот на капиталните инвестиции и сме имале низ годините нереализација на средствата кои што биле одобрувани. Само претходната година нереализирани средства останаа околу 220 милиони денари. И во делот на заштитата, и во делот на капиталните инвестиции и кај центрите за култура. Ние рековме вака, ќе прогнозираме одредена сума на пари, доколку имаме добра работа и добра динамика и добро течат работите, со ребаланс на буџет ќе одобриме и повеќе средства. Додека заменик министерот Садат Сулејмани вели дека доделените средства не се доволни. Тој нагласува дека овој објект работи повеќе од 10 години и дека работите се сѐ полоши и полоши. Сепак, тој се надева дека објектот ќе биде готов до крајот на мандатот. Mjetet për teatrin e Tetovës asnjëherë nuk do të jemi të kënaqur derisa të përfundojë, domethënë, teatri i Tetovës. Teatri i Tetovës ka 10 vite që zhagitet çdo vjet, edhe situata shkon keq e ma keq. Ne jemi ulë edhe në kuadër të qeverisë edhe e kemi bisedu këtë problem. Është një problem serioz që unë shpresoj që në mandatin tonë, deri në fund mandatit tonë, këtë problem ta zgjidhim. Edhe besoj se do ta zgjidhim. Пред неколку месеци Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција покрена обвинение против правно лице и три физички лица во врска со градежната постапка за театарот и библиотеката во Тетово. Со дејствија кои претставуваат повеќекратна реализација за истото дело, осомничените за второ обвинетото правно лице оствариле големи придобивки од над 8 милиони денари.